Почитувани, утре истекува првиот рок за аплицирање за мерката субвенциониран студентски оброк. Ги повикувам сите студенти кои се на додипломски студии на државните и приватните факултети да аплицираат за да го искористат своето право на субвенциониран студентски оброк. Следниот рок за аплицирање за оваа субвенција е од 1 до 31 октомври 2021 година за студентите од новата академска година и оние кои не го запишале летниот семестар. Аплицирањето е едноставно и се врши преку веб страницата на www.euslugi.mon.gov.mk. Со оваа мерка, која е на иницијатива на Социјалдемократската младина на Македонија, 40.000 студенти имаат можност да добиваат по 2400 денари 9 месеци во годината, односно 21.600 денари годишно. За оваа мерка од буџетот издвоени се околу 15 милиони евра, пари кои ќе завршат на сметките на студентите. Ова е сериозно зајакнување на студентскиот стандард, приоритет на кој Социјалдемократската младина во континуитет посветено работи. СДММ останува посветена на градење квалитетни, одржливи младински политики кои имаат за цел да го зајакнат младинскиот стандард и да овозможат повеќе шанса за младите овде, во нивната татковина. Ви благодарам.